Малце како да си се кажав минатата епизода, не пошто многу сум бистар, нели, нема јас поло да го кажам, ќе зборам, ама нема да откријам. Зеде сите имиња, предлози што ги давале луѓето, машки ги наброја. Тоа е бистро дете, бе, ба. Па на крајот на денот, знаеш како? Не е дека нешто што треба се крие, баш напротив убаво. Што значи ете и официјално да ви потврдам, ќе биде машко, ќе ни дојде нов принц во фамилија Апостоловски. Или што би рекол јас уште едно Викторче, и да земам секој што прата Америките окрстам Виктор Џуниор. Подемек нема други имиња на светот само тоа. Иако се погоди ко мене во пишењето бавен, полсат да го потпишва тесто на училиште, дур напиши Виктор Џуниор Апостоловски, ќе заврши час. Така што толку беше од моето криење. Се уште името му го смислиме и супер ќе биде. Ама за тоа има време, ќе збораваме потаму, ај сигурен сум и дека од кога ќе ни дојди тука, кога ќе ме мани тогаш инспирација устанем, а затнам само за тоа ќе зборам, затоа сега дај малце да смениме темата дур можеме. Оти после сакал некел сами кидат теми, пелени, преслеквања, ова, она, ти реков ми рече. И уствари ко сме веќе уште кај децата муавето, шо сторе бизнис ова, па немало поубави бизниси од овие што се за деца, за свадби, за такви работи. А валда му е кој ги има измислено. Тоа е уба тема за муаве. Дај да маниме шпица и му влегвам. Ајде бате, пуштај. Абе, вие салам сте или не сте со тие цените за детските работи? Шо е ова море? Демек за децата се ќе купат родителите и мавајвате, ша, коли там. Значи, еве пример, влегваш, не знам, алишта си купи. Влегваш во некоја продавница за алишта, што има све и големи, мали и деца, и одиш кај мажите, си гледаш мајца за тебе, 200-ки, 300-ки, 500-ки максимум. Не ја ни земаш од 500-ки, ќе речиш, да, од 300-ки ќе земаш, што има врска мајца. Јас обично и тие обичните, необични, што се без ништо ги сакам. На се ода. Ќе помениш со 300-ки, ош кај жена ти парталчина и за жените е бизнис убав. Не викам, не, ама има и поевтино и поскап. Зависи шо бара на момент. Ке најдиш нешто 500. Ош за малио да земиш? Од 700-800 нагоре. Ја мајката. Значи тоцкафе. Како може мајца за олко магаре да е 300-ки, а за едно прле тоцко 1000-арчевате. Вие многу ферве. Даш да ми кажеш дека во мајца за 100 кила човек има помалце материјал или помалце вреди од мајца што е тоцка некој? Саш да ми кажеш дека едно крпче за џамој бришење вреди поќе од една мајца? Во истата продавница од истите производители? Просто рефер колку сте вие. Демек мажите не фрлат многу пари. Ќе направиме поевтино кај нив за купат, иначе нема куп. Ќе најдат негде на ефтино кај. Пошто на мажите ние гајле што носиме претежно. Там добро се има луѓе што си сакат да купат нешто тука со брендој, со чуда, пошто нели многу битно е брендој го носи. Ама претежно мажите не замарат многу. Жените се замарат тропоке, ама кога ќе имат фамилија гледат се за деца. Има некои што си сакат само за нив да си се замарат, па децата му се нешто како сосила даено во животот. И нив немам да ги разберам, ама добро. Во глобала мајка да гледа прво за дете. И пошто сите гледат прво за детето, затоа сега кај децата парталчињата ќе направиме поскапи од вкупно за мајката и за таткото што треба. Браво за ти кажам право. Каков систем имате смислено, лав да ми ви. Сега друго слуша ова некој родител што е на тропо големки деца, сигурно си коментира во моментот. Назад тие си матабате. Не знаеш што те чека. Ќе видиш до прва. И да ти кажам право и ќе видам. Макар што голем број од луѓето што ги знам веќе имат деца и го имаме правено муавето ни што се врати какви се трошоци имат, ама ќе си видиме, не е проблем. Ќе си видите и вие покрај мене, пошто јас не ќутам за такви работи, јас ќе си кажам, пошто едноставно нема логика бе брат. Јас разбирам, знам дека од крпче до крпче има разлика, од дизајн до дизајн има разлика. Негде плаќаш бренд, негде плаќаш кројач, негде плаќаш милион работи. Ама шо е претеризам? Ти не значи ти дека ако напишиш на едното еко памук, дека овај другиот е не еко памук. Од кај овај другиот животни го имат вадено, па од растенија иди бе брат. Памук е памук, нормално има различен тип на обработка, има различна грубост, има различни работи во секој случај. И фармерките се од памук, и мајчето на бебето од памук. Ама од памук е. Значи не може ова мајца од памук, што е колку 6 такви бебешки или 10 може, да биде дупло поевтино на беблак, оти таму пише еко памук. Патем во овај свет кај што се е фейк и знаеме дека се лажи, сегде се лажи, знаеме дека нема врска тој еко памукот, туку е истиот памук што се клава сегде, ама нема врска. На крајот на денот знам дека за мене ќе биде овај пат. Кој ме праша? Пошто џабе си верглам, па ќе видат исти работи, не ќе се смеи нешто. Ама сам да речем глупо е брат. Па да не зборам колку е глупо дека за се е така кој се работи за деца, не само за лиштат. Од креветчиња, од колички, од чуда, од што не ќе измисла. Е прост пример, кревет онде што го имам в студио, спална queen size што вика. Нов од салон за мебел го купив 27.000 на некој си попуст там. Знаеш колку беше креветчето за малио? 26.000 бат. И се ти сакаш да ми кажеш дека 3 дрва в крст вредат само 1000
парче помалце од кревет цел како булдужер што е онде, што се крева, што има остава внатре, што е направен за мерак, преубав душек, ни крц, ни мрц, ништо. Саш да ми речиш дека тоа е само 1000 арка поќе од овие дрвцата? Кај што не можам раката вака да испружам да не чукнам од другиот крај? Нема смисла бе брат. Ама знаеш како? Кој те прашва? Што е најбитно кога купуваш за бебе? Да е сладко. Леле колку е сладко. И да го бенди са жена ти нормално. То си оди без да се каже. И вистина е сладко, аз не можам да речам. Имаше и поевтини опции, не можам да речам. Има и спални од 2000 евра, не можам да речам. Ама сепак, ако ги клаиме едно до друго, начинот на кој си изработени, нема благе везе бе брат. Значи стварно нема смисла. Ама знаеш како? Кој те прашва? Уште поако на бебешките работи обично и нема ни попуст. За овие други да ги направат попуст да купиш, на овие бебешките? О, никако, ако дат негде од некоја фирма таму што ги носи евентуално нешто мала работа колку да се допродај та серија, иначе нема помисла за попуст. Збор да нема. Оти како ти попуст за бебето ќе бараш? А све да платиш бате. А седи уживај. Истото важи и за количките. Влегваш в продавница и то ги гледаш некој пример. Ја гледаш и смејате фаќа. Од оздола како со пластика, како со златно, со сребрено, со не знам што и си намајтап си прашваш колку е. Ти вика, таа е од поевтините, таа е 61.000. Молим, 61.000 евра саш да ми кажеш. Да, и тие многу ни се продават. Па кој има луѓе чакнати и нека се продават, арно му прави. 1000 евра за коморе злато да нима во не. Тоа околу што е позлатеното стварно злато да не. Што правите воре? Сам разбирам јас да имаш многу пари, ама пак на крајот на денот треба купиш нешто што е убаво и што е практично, нешто што е нормално. Ко отворив после онлайн да гледам. Поарно Мерцедес ќе му купам на мали. Ќе му купаме Мерцедес, јас ќе го возам, не е проблем. Не отерам да вози од тоцка. Здравие Боже кога ќе подпорасти таму, кога ќе дојде време ќе му купам друг. Шо муаве тебе мор. Ама знаеш ова количка има амортизери, а и Мерцедесови. Има гумени гуми, не е реков пластични да немаме ние по колите. Има 3 дела, ова се менува вака, ова се менува вака, ама ова може да користиш неколку месеци, ова неколку и после друга си купи. Вие, браво, не знам што да, алал да вие. Како го имате смислено бизнисо за мера? Ова е носач од толку до толку, после друг ќе си купиш. Ова количка од толку до толку, после друга ќе си купиш, а она ич не ни купуваш понатам. Шо правите море? Еј, знаеле порано шо е количка, шо е ваква количка, таква количка, не знам каква. Убило гајле. Не, оти немале колички, ама пак требало 3 дела да има, едниот да биде ваков, другиот да биде летен, зимски. Кој се замарал толку море? Пресрекни времиња били. Сега ќе изнакупиш милион работи, па ги гледаш на муртенија туркат количка. Тоа е тој нов свет кај што сите вредности се изгубени. Оти луѓето мислат дека го купи количка од 1500-2000 евра дека ќе бидат посрек. А уствари поентата на количката е да функционира, да можеш да оклаиш детето и да можеш да го однесиш негде и да немаш мак. Пошто на крајот на денот никој никогаш никаде нема речи море шо количка му купи. Браво, алав да ми тие. И се јас не викам дека треба ко порано да живееме, да не купуваш колички, да не прешона, да си купиш се што сакаш и се што треба ќе си купиш. Ама си купиш така како што ти треба, тоа што е најпрактично, тоа што ќе ти направи мерак, ме сваќаш. Пошто има милион опции што се поевтини. Дури да имаш можност, не значи дека го фрлиш 2000 евра за количка за бебето дека ќе постигнеш не. Значи треба си најдиш тоа што тебе најубаво ти функционира. Ти примери жена ми има таков вкус. Нигде да нема цена во продавницата, тоа што ќе офати прво, тоа ќе биде најскапо. Ама тоа не значи дека по секоја цена ќе го земи. Ко ни рекоа во таа една продавница дека 1000 евра се тие количките, се пукна од смење, вика нема грешка. Ами спаркче ќе му купам ко моето што си го вози. Нека тера, нека вози од мал. Ами така, вистина е мерак, дете ти е, сакаш се да му возможиш да му купиш и така натаму, ама не е таму суштината. Има еден тон други работи што можеш да ги направиш за поубо негово и поубо на мајката и за твое поубо, отколку количка некоја прескапа што леко ќе ја видат, абе шо? Ќе му се стресат врвците од патиките на луѓето. Уште ќе ти објаснуваат луѓе, ама ова е луксузна, ова е ваква, со вакво, она со такво, дабе то малото, то прлето тоцкаво разбира луксуз што е, нема проблем, оти кога ќе оседниш во другата, нема да му е него луксузно многу. Тој таа првата година нити знае кој е, ни кај, нити кај се наоѓа, многу ќе му е битно да му е луксузна количка. Нема грешка. Тоа може битно едино да му биде на родители некој. Ти знаеш, луѓето многу пати компензират за тоа што го немале како деца или тоа што мислат дека го немале или не знам. Ама честа појава таа пример, не знаме. Јас немав точак и син ми ќе има точак од тоцка. Јас немав веспа и син ми ќе има веспа. И тоа за некој работи е во ред. Можеш да му возможиш, нормално дека ќе му возможиш. Сам да речем не треба да е по секоја цена. Ама на крајот на денот знаеш како? Кој ме праша? Јас мое да си го кажам моето мислење. Вие секако ќе си правите по ваше. Така што тука ќе ја решиме
завршиме емисијата за денес, пошто ми текнуваат и други работи, ама ако се засборам за нив, неколку време ќе ја направим. А во меѓувреме ви останете си на нашата програма, гледајте си интересни содржини и со мене ќе се дружиме пак наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.